Нема прашање на кое не сум одговорил. И нема тема на која не сум отворен да разговарам. Наша тенденција е да создадеме услови за независно новинарство и соработка. Транспарентноста не е еднонасочен процес. Ние како влада сме подготвени да работиме отворено и одговорно. Но и сите вие сте клучниот дел од оваа приказна. Повикувам да бидете активни, поставувајте прашања, барајте одговори и давајте препораки. Ваша е и моќта.